По решавањето на дилемата дали ќе се обезбедат потребните пари за котизација во Втората лига, во фудбалскиот клуб Осогово атмосферата е порелаксирана и веќе се работи на стабилизирање на раководната структура. Во изминатиот период се одржале неколку состаноци на управниот одбор, на кои било донесено решение за проширување на неговиот состав. Големи поместувања во раководството нема, односно Бранко Богатинов и понатаму останува претседател на клубот, а за потпретседател е назначен Атанас Кушевски. Долгогодишниот прв тренер на Осогово Крсте Крстев по една сезона паузирање се враќа во таборот на жолто-сините на местото спортски директор. Новина во составот на управата е што досегашниот играч и миленик на навивачите Ангелчо Арсов е именуван за финансиски директор, додека технички секретар е Кире Тодоровски. Правните работи во клубот ќе ги извршува Александар Стојановски. Владко Јовановски и понатаму останува на позицијата прв тренер, а негови помошници ќе му бидат Зоран Филипов и Лазар Балдазаров, кој ќе продолжи да работи со голманите. Од управниот одбор на Осогово потврдуваат дека во тек се преговорите со сите досегашни играчи за продолжување на соработката. Исто така се размислува и за нови засилувања во играчкиот погон, за што се контактирало со тројца фудбалери од други клубови, а се размислува за преговори за уште со толку. Периодот за екипирање е краток, со оглед што почетокот на новото првенство се најавува за крајот на август. Првата прозивка на новиот состав на кочанскиот второлигаш е закажана за 8 јули.